Бугати Бејби беше родено 1926 година, кога Еторе и неговиот син Жан одлучија да направат смалена верзија на моделот Type 35 за четвртиот роденден на најмладиот син на Еторе, Роланд. Оригиналниот подарок требаше да биде еден од својата врста, но сите муштерии што доаѓаа во Мулуз да нарачаат возило од Бугати реагираа позитивно, го посакуваа за своите деца, па така Бугати Бејби стана дел од производството и продажбата во периодот од 1927 до 1936 година, кога беа произведени токму 500 примероци. Токму затоа, таа идеја сега се оживува. Според Штефан Винкелман, претседателот на Бугати, ова е покана до младата генерација ентузијасти да се влюбат во чудесниот свет на Бугати. Ние би додале дека е одлична шанса родителите кои поседуваат Бугати да си ја зголемат суетата, а децата уште толку да ги разгалат по принципот „Гледајте ме, чудете се“. Како да е, Бугати Бејби 2 ќе се продава во три електрични изведби со опсег од 1,3 до 13,4 коњски сили, кои во зависност од модусот на возење постигнуваат од 20 до 70 километри на час. Имаат автономија од 25 километри и цена која, ако не татковците, дедовците сигурно ќе ја платат. Основниот модел чини 30.000 евра, Витес 43.000 евра, а колекционерскиот Пур Санг 58.000 евра. Локалните богаташи ги известуваме дека во овие цени не се пресметани транспортот и давачките.